со жив штитори со производителите од Кочанска утринава го блокираа патот Штип Кочани. Врз асфалтот истурајќи вреќе оризова арпа, симболично покажаа каде завршува нивниот труд. Револтот коризо производителите стана уште поголем, откако не добија абер од министерот и премиерот. Првично беше блокирана едната коловозна лента, но потоа самоинициативно ја блокираа и другата. Се пропуштаа само возила на брза помош. Бараат од власта да се ги исполни ветувањата. Ние бараме цената 25 до 30 денара. Тоа е единственото барање. Зошто го бараме тоа? СДС дојде на власт, еве за медиумите. Нека видат живот за сите. Значи може да снимат. Тоа е 2017 година, рекоа вака. Штом ке дојдеме, оризот ќе биде откупен по 25 денари, а бели од 50. За жал, од сето тоа ништо нема. Него има само 17 денари. Доколку не дојде до решение од страна на владата за овој проблем, народот сам ќе ја земе одговорноста, ќе се организира и секојдневно ќе правиме блокади на патот. Оризопроизводителите се пожалија дека се на работ на екзистенцијата и одвој преживуваат. Не може да се ги платат долговите кон државата и аптеките и се приморани до година да ги намалат површините посеани со ориз. Ние не сме партиски тука дошле да радиме. Вие сите се различни партии тука што ги гледат. Значи дошле се од муката. Нека дојде градоначалник, нека дојде министер за земјоделие. Значи, заменик министер нека дојде, барем некој да дојде да не види. Они дојдат само кога имат загласање, сега ќе почнат емисари да ни доваѓат со еден упаљач и со едно пајкало ќе ме залажуваат. Преко ноќ активисти на СДСМ од куќа на куќа ги стопираат земјоделците да не испаднат. Добро и овие што испаднаат толку. Со протестите продолжуваат во вторник. Оризопроизводителите се заканија дека нема да се попишат, ниту пак да излезат на избори.